Страхиња Симич. Кремс се покажа дека не е наивна екипа, напротив, секоја грешка, секој техничка грешка на Тиквеш ја казнуваше. Колку овие четири гола ќе ви бидат доволни за во реваншот, за пласман во третото коло? Па, со обид дека ова е нашиот први европски натпревар во историјата на клубот, дефинитивно се гледа дека немаме тоа потребно искуство да го приведеме вакви натпревари на крајот. Во припрема на утакмици кажавме дека секоја победа ќе ни биде златна вредна, оти се работи до еден квалитетен ривал, што знаевме кои се нивни нај, што би се рекло, најдобри страни. Не успеевме, особено во прво полувреме, во вториот дел, да го спречиме тој брзи центар или ти полуконтра, но секако со четири гола разлика, сметам дека требеше да биде плус, оти на моменти имавме и по 5, 6, 7, 8 голова разлика, колку се сеќавам. Ами добро, секако сметам дека од Кавадарци денеска и во Македонија и во Европа отиде една прекрасна слика и голема благодарност за нашите лозари, за наши навивачи кои денеска направија вистински спектакл. Може ли од Австрија да се вратите исто вака радосни, па да се качите на трибини повторно да прославите? Искрено се надевам дека да. Се знае дека нашите навивачи веќе се организирани за одлазак тамо, ќе ни бидат пак ветер у грб за овие натпревари и се надевам дека тамо со една паметна игра, со еден, како да кажам, посигурен напад во моменти кога се крши резултатот, дека имаме големи шанси и се надевам дека ќе се вратиме среќни, сметам дека, да, дека заслужуваме тоа. Благодарам.